Компјутерскиот систем од судот ме известија дека стои архивиран предмет, тоа значи дека е предметот завршен на некаков начин. Зошто и како, значи не би знаела да кажам. Ако треба повторно ќе поднесеме тужба против БК против регулаторна комисија. Ова се игри без граници. Препоставуваме дека е извршен притисок врз нашиот адвокат, да, кој што денеска за жал значи не е тука со нас. Ние не можеме да бидеме оптеретени за плаќање на фиксниот дел. Значи нешто не е во ред со законската регулатива во однос на собственоста, бидејќи ние веќе поминуваме во една приватна собственост која што масовно во државата се спроведува.